Убава е оваа денешна глетка на Струмичкиот плоштад. Глетка која ни дава до знаење дека се реализира исклучително сериозна активност која е во функција на растеж на нашиот аграр. Оваа што денес и утре ќе се случува во нашиот град, а е насловено Агро Саем Струмица 2019, е манифестација која без сомнение ја заслужуваат земјоделските производители, но и сите оние кои на директен или индиректен начин егзистираат од аграрот. Се разбира, најзаслужни за овој епилог се луѓето од Здружението Проагро фармери, кои го реализираат овој Агро Саем како дел од проектот Модерно и квалитетно производство кај градинарите во Банско, Муртино и Лобово, а се спроведува во рамките на регионалната програма за локална демократија во Западен Балкан, финансирана од Европската Унија и спроведувана од програмата за развој на UNDP. Вреди да се истакне дека во сета оваа успешна приказна со буџетски средства учествува и општина Струмица, на што сум посебно горд, бидејќи поддршката на земјоделството во нашата општина е еден од приоритетите на локалната самоуправа. Таквата наша интенција има покритие со општото сознание дека аграрот е препознатлива гранка за нашата општина и регион и дека оваа гранка значи егзистенција и живот за илјадници наши сограѓани. Со надеж дека овој Агро Саем ќе донесе исчекор кон современо, квалитетно и конкурентно производство на нашиот и меѓународниот пазар, го поздравувам неговото одржување, споделувајќи ја со сите вас мојата желба саемската манифестација од ваков вид да стане дел од нашата традиција. Ви благодарам.